Уште двајца пациенти заминуваат дома по успешниот третман во ковид центарот на нашата клиника. Татко ми има 65 години и пред две недели многу му се влоши здравјето. Го однесовме во една од државните болници, каде веднаш го хоспитализираа и рекоа дека има коронавирус. Татко ми тешко дишеше, имаше температура и едвај се движеше. Откако го однесовме во болницата, веќе не го видовме. Неколку пати, преку врски добивме информации дека е сѐ полошо и полошо и дека наскоро ќе заврши на респиратор. Тоа беше знак за нас дека мора да се преземе нешто и да не го изгубиме човекот. Ни раскажува ќерката на нашиот пациент, додека го чека својот татко да го превземе од нашата медицинска екипа и да го однесе во својот дом. Пациентот беше примен во нашата клиника во безсознание, во крајно критична состојба. Нашиот медицински тим веднаш ги презедоа сите мерки што значат третирање на пациент позитивен со ковид. Беше сместен во ковид центарот и веднаш беше започнат третман за хемофилтрација. Цело време во текот на 12-дневното лечење, семејството беше континуирано, редовно информирано за сите фази и методи со кои беше третиран пациентот. Откако го донесовме татко ми во Жан Митрев клиник, веднаш бевме детално информирани што и кога ќе се превземе. Уште по третата хемофилтрација, татко ми сакал да си оди дома, сосема свесен, во добра состојба. Навистина изненадувачки и за нас, но овој третман му го спаси животот на мојот татко. Еве, после нецели две недели, здрав, со негативен тест на коронавирус, свеж и расположен, си го носиме дома. Благодариме на целиот тим од клиниката, а посебно на доктор Жан Митрев, кој во ова хаотично тмурно време дава надеж за сите тешко болни. И тоа не само надеж, туку и спас кој значи живот, додава неговата ќерка прегрбнувајќи го својот татко. Еден ден претходно си замина исто така пациент кој што беше хоспитализиран во нашиот ковид центар и после успешно лечење замина дома во соседно Косово. За искуството сведочи и самиот тој. Дојдов немочен, не можев да мрдам од кола, немав сила дишење. Сега одам дома со моите ноги. Многу услуга, јака екипа, добри доктори, добри сестри, храна, чисточа. Превише сум задоволен. Да. Све знам, многу тешки третмани, али многу добро замина, све професионалци. Почни од доктори и сестри и цела екипа. Многу сум задоволен, одам дома со мои ноги. Да. Истото го потврдува и неговиот син, кој што е благодарен што неговиот татко заминува дома во солидна здравствена состојба и видно позитивно расположение. Па кога донесов, многу лоша состојба беше, немочен, немаше сила. И донесовме тука и сега све добро. Нема никаков проблем. Па преку некои другари мои ми кажаа дека во Жан Митрев има најнови машини за ковид и така донесов. Да, он беше, му правеа хемофилтрација на крвта? Да, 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 све. Осум дена. Осмиот ден е денеска. Све ми кажа, контактирав со доктори, сите секој ден ми бараа по два-три пати, кажува состојбата од татко ми, све добро.